Opština Bitola nema napravljeno nikakvo nezakonsko delo, niti ima napravljeno kriminal, niti bilo kakvo koruptivno delo. Најголемиот дел од сето на што беше денеска така бомбастично и театрално изнесено, беше од политички побуди. Апсолутно, воопшто немаше тука правна рамка на сето она што беше изнесувано против нас. Сакам да кажам една мала хронологија на настаните. Во моментот кога Општина Битола доби надлежност да спроведува групна јавна набавка за превоз, слободен превоз на ученици, тоа беше еден меѓупериод некаде околу полугодија и ние со согласно со сите директори на училиштата направивме групна јавна набавка, со што сите се согласија и ја спроведовме нашата законска рамка, односно законито спроведување на законот за јавни набавки. Натаму беше изнесена невистина дека до нас доаѓале фактури, налози каде што ние сме ги прифаќале, сме ги подпишувале. И истото тоа го правеле директорите, што е ноторна лага. Значи, тоа е лага. А според законот, ова се финансира на следниот начин. До Обштината доаѓаат блок дотации, кои што Обштината ги трансферира до училиштата, а училиштата, кои што заедно со нас, како носители на групната јавна набавка, каде што гарантираме дека тоа е законски, и заедно со превозниците има договор, кој што е подпишан. И од тука натаму тие се посебен правен субјект и сето плаќање го прават тие.